Во ова издание Велес останува престолнина на лажните вести, сепак нивното влијание е драстично намалено. Социјалните мрежи во борба со дезинформациите, Facebook, Twitter и YouTube филтрираат, означуваат и блокираат спорни содржини. Пандемијата негативно влијае на екологијата. Њу Йорк ја одложи забраната за пластични кеси. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон, ова е гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Денешното издание на Newsflash во најголем дел ќе го посветиме на лажните вести. Нивното влијание на овие американски избори беше многу помало отколку пред 4 години. Пред се поради чекорите кои што ги преземаа социјалните мрежи. По изборите во САД се одвива онлайн битка на Twitter, Facebook и на страниците како LinkedIn во врска со дезинформациите поврзани со изборите и резултатите. Се шират многу приказни. Неточни тврдења за изборни злоупотреби, има наплив од такви тврдења, повици за насилство, протести или за справување со конспиративни теории. Тоа е опасно, важно е за демократијата и се плашиме дека овие лажни тврдења ќе доведат до недоверба во институциите. Твитер се обидува да го спречи ширењето на дезинформациите преку означување на некои твитови и нивно блокирање. Facebook ги означува објавите, а ја отстрани групата Спречете ја кражбата, поврзана со организирање протести против пребројувањето на гласовите. YouTube, во собственост на Google, означува некои од видеата со тврдења дека ги прекршуваат правилата на компанијата. Дезинформации за пребројување на гласовите исто така има и на шпански јазик на Twitter и на Facebook. Во една објава се тврдеше дека на председателот Доналд Трамп му е украдена победата на изборите. Овие чекори сигнализираат нова волја од интернет компаниите да влезат во мешавината од факти и дезинформации, дури кога проминентни луѓе зборуваат. За некои експерти ова е потребно. Колку повеќе ги сузбиваме ваквите дезинформативни кампањи, толку дозволуваме системот да функционира, бидејќи на крајот ние сме влада за луѓето и од луѓето и заслужуваме транспарентност. И покрај ваквите чекори некои веруваат дека интернет компаниите треба да прават повеќе. Секој што има кликнато дека му се допаѓа некој дезинформативен текст пред Facebook да го означи како неточен, треба да добие известување за корекција од типот "се извинуваме", но нашата проверка на факти покажа дека тој текст е неточен. Едно нешто е јасно, дека интернет страниците ќе продолжат и натаму да се борат против лажните информации. Велес останува во центарот на производството на лажните вести. Гласот на Америка разговараше со собственик на конзервативен вебсайт наменет за американскиот пазар, кој признава дека неговата цел е профитот, а не политиката. За разлика од претседателските избори во САД во 2016 година, сега влијанието на така наречените автори на лажни вести од Велес врз одлуката на американските граѓани за кој претседателски кандидат да го дадат својот глас беше многу помало, вели новинарката од Велес Убавка Јаневска, која беше дел од едно пошироко континуирано истражување на оваа тема. Пред 4 години група на млади луѓе од овој град со закупување на домејни во САД, подигнување на веб страни и користење на социјалната мрежа Facebook успеале да влијаат врз гласачкото тело, вели таа. Затоа што во таа индустрија на лажни вести, значи во моментов ги нема главните играчи. Овој пат целата постапка, она што досега успеав да дојдам како информација, е дека се користат далеку помали социјални мрежи на кои што гледаме дека има 2.800.000 или 3 милиони јузери. Јаневска објаснува дека преку симнување на вести од сајтови кои го подржувале Трамп и нивна преработка, потоа ги постирале. Секој нивни јузер при кликањето на веста им носела директна заработувачка, а преку објавениот текст се вршело влијание врз граѓаните кои треба да гласаат.
Трај Чарсов од Велес уште во 2015 година го основал сајтот usapoliticstoday.com за Гласот на Америка. Тој во пишана изјава вели дека за разлика од повеќето медиумски тајкуни кои основаат медиуми за да влијаат на политичките процеси или да се додворуваат на политичари за моќ, идејата негова и неговиот брат била создавање на перспективен бизнис модел од кој може да се заработува. Вели дека на неговиот сајт никогаш не биле креирани лажни вести. На почетокот тој ги пишувал содржините со користење на информација од конзервативни мејнстрим медиуми како кредибилни извори. Понекогаш содржините беа репостирани со преработка на постоечката содржина, но тоа беше на почетокот и до крајот на 2015 година. Кога на сајтот почна да се зголемува посетеноста, ангажирав исклучиво луѓе од САД, кои во изминативе 5 години кумулативно беа околу 20 автори, како и еден од Велика Британија. Пишуваат авторски текстови со проконзервативна содржина, бидејќи сајтот е десно позициониран со поддршка на конзервативците, а воедно и на републиканците, како најблиску до либертаријанците по идеологија. На порталот Нарсов досега биле објавени околу 15.000 содржини. Вели дека изборите во 2016 не биле причина за основање на истиот и оти немал за цел да влијае на гласачите во САД. Вели дека тој бил негов и прв единствен онлайн медиум кој од септември 2015 до денес функционирал без прекин со редовно објавување на содржини за политиките во САД. Една од најголемите лаги на странските медиуми, која до денес остана како кованица за Велес и за Македонија, е дека во Македонија се креирале лажни вести за САД. Велес во светот важи за град на лажните вести, што секако не е точно. Причините за така силната медиумска пропаганда од мејнстрим медиумите да ги дискредитираат македонските портали, според мене е поради поразот на кандидатот од демократите Хилари, која очекуваше сигурна победа во 2016 година. Арсов објаснува дека доколку од вакви веб портали можело да се заработува многу пари, тогаш исти такви портали ќе се отварале и во САД, но и за земја како Македонија во која просечната нето плата била околу 400 евра, тој бизнис бил доволно атрактивен за тие што не работат, но новинарката Јаневска вели дека според нивните истражувања во игра биле далеку поголеми суми на пари и оти во 2016 година околу 2000 млади луѓе од Велес биле вклучени во така наречената фабрика за лажни вести, зашто истражувале влијателни медиуми од Европа и САД. Прашавме и во МВР дали имат информации за ова и дали можеби водат некаква истрага, но одговор не добивме. Но дознаваме дека македонските институции се во координација со американските безбедносни служби во врска со овој случај. Од Охрица, Гласот на Америка, Мики Трајковски. Кога започна пандемијата со COVID-19, сите се надеваат дека ќе има барем еден позитивен ефект – почиста животна средина. Сепак, по се изгледа не е така. Уметничка инсталација во Њујорк алармира за употребата на пластични кеси. Во срцето на Манхетен, поранешниот хаотичен Таймс Сквер, Њујорк ја отстапи најдобрата локација во градот на пластиката. Има десетици илјади пластични предмети за еднократна употреба во продавницата во која поминав години за да ги соберам од разни корпи за ѓубре ширум Њујорк. Секој предмет во оваа продавница каде се наоѓа инсталацијата е направен од пластични кеси. За ова да се направи беше потребно време. Беше забавно како да се распоредат сите украси наоколу. Може да ги допрете, се разбира. Да се претвори нешто што никој не го сака во уметност е идејата на дизајнерката и уметница Робин Фрохарт. Њујорк требаше да се раздели од пластиката уште во март. Градот требаше да забрани пластични кеси, но пандемијата ги забави работите. Пред забраната за пластични кеси, њујорчаните користа над 20 милиарди пластични кеси во една година. 85% од тие кеси завршуваа во депониите или во океанот. Њујорк е многу голем град кој произведува многу ѓубри и секој обид да се намали е добра работа. Секогаш носам моја торба кога можам, но понекогаш тешко е тоа. Но додека остатокот од градот се збогува од пластичните кеси, Plastic Store е единственото место во Њујорк каде пластичните кеси се незаменливи. Тоа е се за ова издание на Newsflash. Следете на и на Facebook, Instagram и Twitter. Поздрав од Вашингтон!